Дали мислите дека употребата на албанскиот јазик го загрозува македонскиот јазик? Па го загрозува. Го загрозува затоа што низ цела Македонија и кај што нема етнички албанци се поведува албанскиот јазик, што не е никаква улога. Јас на 60 години не можам да немам никакви услови да да го учам. Кој знае? Нема да ве тера да го учи. Па јас. Па не знам. Кој ви кажа дека мора да го учи? Па пишува, има плакати на летници. Ако не знаеш албански јазик, ќе платиш од 3.000 до 5.000 евра. А јас... Каде се тие на летници? Па... По парковите ги лепат. Кој мислите дека ги стави тие на лепниците? Не знам. Па веројатно тие што бараат јазик, тие го ставиле, не го ставил. Мислите дека тоа е вистина? Па и се сумњам, и така, и така. Провокација.